Почитуван заменик министер, благодарам за репликата. И добро кажавте во вашата реплика дека не прифативте ниту еден амандман. Сите тие 26 амандмани, како што кажав, беа суштински амандмани кои ќе го подобреа текстот на овој закон и ќе внесеа поголема доверба во процесот, значи, и кај нас како политички партии, и кај граѓаните, и кај сите чинители на овој процес. Како што кажавте, вие рековте дека на овие амандмани не им било местото во овој предлог закон. Ако на овие суштински амандмани не им е местото во овој закон, јас не знам каде им е местото. Ако на амандман со кој се предлагаше да се идентификуваат луѓето со отисок на прст, методологијата која треба да е вметната во предлог законот и сите други амандмани не им е местото, јас не знам каде и на кој закон треба да им е местото. Благодарам. И околу базите уште да кажам, од базите што ги спомнавте, од претходните дискутанти кажаа дека од тие бази што ги спомнавте, само две бази се ажурирани, другите не се ажурирани. Ви благодарам. Реплика пратеникот